Кога веќе сум решила дека не сакам да продолжам низ бременоста, нема зошто кој било да ме советува и предомислува. Не може никој да ме присилува да направам нешто што не сакам, ниту да ми се меша во приватниот живот. Па уште и ќе ми покажуваат слики. А ме прашаа ли дали имам пари да си го платам патот до Скопје за да дојдам на советување кое не го барав, е тоа од кожа ми извади.